Почитувани граѓани, почитувани присутни, почитувани медиуми, Централниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ја донесе одлуката да ја започне процедурата за избор на кандидат за претседател на државата, која што ќе заврши, ќе се комплетира на конгресот кој што ќе се одржи на 3 март 2019 година. На Република Македонија и треба вистински претседател кој што ќе работи за доброто и за интересите на граѓаните и државата. Централниот одбор донесе одлука за започнување на постапката за избор на кандидати за градоначалници за општините Дебар, Охрид и Ново Село. Централниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го овласти највисокото раководство на партијата да ја донесе одлуката дали заедно со претседателските избори ќе се одржат истовремено и предвремени парламентарни избори. Во сите одлуки кои што денес се донесоја и ќе се донесат утре, други ден, по други ден, СДСМ ќе продолжи да биде воден од клучната цел: безбедна Македонија, Македонија членка на НАТО и Европската Унија, Македонија со забрзана економија, Македонија со повисок животен стандард. Почитувани присутни, СДСМ оди на победа на било какви следни избори. Конечна одлука донесовме и за секретар за меѓународна соработка, претходно ви известив, одлуката е потврдена. За секретар за меѓународна соработка е избран господинот Дане Талески.